Деца на истокот има сѐ помалку, а листите на чекање во градинките сѐ подолги. Во моментов најмногу дечиња упис во градинка чекаат во клоновите на Астибо. Моментално на листа на чекање има над 200 дечиња кои што се пријавени за запишување, а после 15 јули комисиите кои што се за прием на деца во нашата установа ќе работат по пријавите кои што се доставени од родителите и тогаш ќе имаме официјални резултати за тоа кои и колку деца се примени во градинката. Освен овде, долг е списокот и на деца кои се надеваат на престој во Верац Ривири Трена. Моментално, значи, вчера имав состанок со стручниот колегиум, моментално имаме 95 дечиња на листа на чекање и мора да напоменам дека во сите четири клона е таа листа, не се однесува само за матичниот клон Другарче. За кој ќе има место во градинка, а за кој не, ќе се знае по одлуката на комисиите во текот на наредниот месец. Пред сѐ е важно двајцата родители да бидат вработени и после натаму, зависно од тоа дали имаат и второ дете згрижено веќе во градинката, односно дали пријавеното дете е второ или трето, имаат предност при приемот. Во меѓувреме, дел од градинките спроведуваат анкети околу интересот на родителите за упис на децата во градинка. Бенефитот од анкетирањето ќе биде повеќекратен и тоа ќе знаеме, значи, точно кои месеци во летниот период децата ќе бидат присутни, значи, колкава ќе биде бројката на дечињата и за од септември со каква бројка ќе стартуваме. Така можеме, значи, во секоја група да знаеме со каква бројка ќе стартуваме. Штипските градинки не се единствени во кои листите на чекање од година во година се сѐ подолги. Идентична ситуацијата е во останатите градови во регионот. Во Делчево и Пробиштип на список чекаат најмалку 100 дечиња, а во Кочани околу 150. Ова е своевиден парадокс, зашто во континуитет бројот на правачиња се намалува. Единствено логично објаснување е дека сѐ повеќе родители, бабите и дедовците ги менуваат со градинка.